Ракометарките на ракометниот клуб Делчево подобри од ракометарките на Чајрот Скопје. Во саботата три бода извојуваа ракометарките на домашен терен во рамки на четвртото коло од Еурофарм женската пионерска лига на Република Македонија. Тренерот Велков задоволен од конечниот резултат на надпреварот 18-16 во корист на неговата екипа и задоволен од играта на младите ракометарки, кои како што вели тој од надпревар во надпревар се подобри и ја победуваат тремата играјки на домашен терен. Секогаш сум задоволен од резултатот. Сакам најпрво да им честитам на моите играчи за пожртвуваноста и добрата игра на својот терен пред својата публика. Значи ова беше четврто коло од пионерската Еврофарм лига. Наредната недела не очекува гостување во Куманово. Претходната недела се сретавме со екипата на Велкова од Скопје, каде изигравме нерешено. Имаме една утакмица, значи одложена поради неприсуство на судиите. Се надеваме дека играта ќе ја подобриме во наредните кола, затоа што колку повеќе играме се гледа подобрување на формата, како и на тој страф, тој таа трема што ја имаат пред своја публика. Се надеваме дека во наредното коло кога играме со Кожувчанка ќе го покажеме тоа што го знаеме во вистинска смисла на зборот. Со вкупно 4 бода со одиграни 3 надпревари и 1 одложен, ракометарките на ракометниот клуб Делчево ќе продолжат да се борат за повисоко место на табелата. За наредните 3 бода во петото коло од Еурофарм женската пионерска лига, ракометарките од Делчево ќе се борат со ракометарките на ракометниот клуб Куманово од Куманово. Воедно во рамки на спортот во Делчево, во фудбалската лига за пионери и Петлиња во Кочанскиот регион, вчера во Пехчево се одиграа надпреварите помеѓу Брегалница и Напредок Пехчево. И во двете категории, младите фудбалери од Делчево беа подобри од фудбалерите на Пехчево. Со резултат 2:1, Петлињата на Брегалница ги победија Петлињата на Напредок. Додека пионерите на Брегалница со 5 гола разлика и резултат 6:1, беа подобри од пионерите на Напредок Пехчево. Со овие резултати, Петлињата на Брегалница се први на табелата, а пионерите на петото место. Наредните надпревари, Петлињата и пионерите на Брегалница ќе ги играат на домашен терен во сабота против Осогово Кочани.